Книгата «Тетовски древности», во која со макотропна истражувачка работа, авторот Дарко Гавровски изнесе на виделина многу податоци од праисторијата на Полог, преку владењето на римјаните се до 7. век, свечено ќе биде промовирана на 26. овој месец. Промотори на книгата ќе бидат рецензентот и кустос во Музеот на Македонија, доктор Драгиша Здравковски и видните товчани кои дале придонес за градот. Свечеността ќе ја збогати настапот на градскиот женски хор Менада со изведба на тетовски староградски песни под диригентство на маестро Ивица Зорич. Првенчето на авторот е само почетна лествица во неговиот истражувачки потфат. Ова е само прв дел, значи се работи за преисторија и за антика до 7. век, за каде што е фатена историјата на Тетово, на Тетовско па и на цел Полог, и понатаму ќе следат и други делови, значи за средновековно Тетово, за тетовскиот диалект. На промоцијата покрај книгата ќе биде промовиран и најновиот портал посветен само на Тетово и Тетовско. Книгата чини 800 денари, а сите љубители на Тетово деновиве па се до 26. овој месец, најновата енциклопедија за Пологот ќе може да ја купат по намалена промотивна цена од 600 денари. Промоцијата на овој редок примерок за најстарите наоди од тетовскиот крај кои потекнуваат 6000 години пред нашата ера, ќе се одржи в недела вечерта со почеток во 19 часот, во амбиентот на ноќниот клуб Богати. За големиот интерес на тетовчани за пишаниот збор за својот крај зборува и податокот дека досега своето учество на промоцијата го најавиле 250 лица. Авторот ги повикува сите кои го љубат Тетово да дојдат на промоцијата.